Продолжуваме со предвидените содржини за овој дел од утрински брифинг, а токму во овој дел од утрински брифинг е и првиот разговор за денеска. Иако врската за исплата на регрес за годишен одмор за 2021 година требаше да биде исполнета заклучно со 31 декември, сепак дел од фирмите во земјава не им префрлиле пари на своите работници по основ на К15. Барем така говорат информациите на Сдруженијето Гласен Текстилецот, каде информираат дека по овој основ до сега стигнале пријави за 46 македонски компании, а 16, како што велат, тоа го сториле делумно, односно на сметките на своите вработини, префрлиле од 100 до 500 денари. Според председателката на Гласен Текстилец Кристина Ампева, недела неработен ден било очекувано да биде оспорен, а подобрување на работничките права очекува со новиот закон за работни односи, на кој се чека веќе неколку години. Во продолжение на оваа тема, разговараме токму со неа. Кристина, добро утро. Добро утро, вам и на вашите гледачи. Регресот за годишен одмор е дефиниран со измените и дополнувањата на Обштиот колективен договор за приватниот сектор од областта на стопанството во 2013 година. Со него е дефинирано кој има право на регрес, но и кои би биле последиците за компаниите кои нема да префрлат средства по основ на К15 на своите вработени. И иако сумите се поприлично големи и по 8 години, се уште има случаи каде овие средства не им се исплаќаат на работниците или на некој начин се заобиколуваат. Годинава вие соопштивте дека по овој основ пријави се стигнати за 46 компании. Според вас, каде е проблемот? Па вака, проблемот според нас како здружение. Меѓутоа, оно што ќе ви го кажат и некои други синдикати кои што го немаат подпишанот и штетен колективен договор, на страна од сојузни синдикати на Македонија, нели, кои што си го подпишале онаков како што е, ќе ви кажат дека тоа е манипулација и џабе ќе ги споменуваме овде казните глоби кои што се предвидени, бидејќи еве и таму кога што немаат исплатено на пример регрес за годишен одмор, инспекторите согласно закон за инспекциски надзор треба да отидат, да дадат опомена, да констатираат односно превенели состојба дека не е исплатено, ќе дадат опомена, ќе дадат рокови и на крајот од денот тие лесно работодавачите лесно пријавуваат некакви финансиски потешкоти и економски загуби и веќе не знам што, и со тоа повторно може исплатата да биде дури еден денар. Кога вие немате најмал износ, кога фирмите наводно работат во загуба, а добро знаеме дека добар дел не работат, ќе ни се случува ова што ни се случува и затоа јас делам. Се надевам дека новата министерка за труд и социјална политика ова ќе го свати како една долгогодишна манипулација и во новиот закон за работни односи кој што се надевам конечно ќе биде донесен оваа година, дека тука ќе биде ставен најнискиот износ, на пример да не може работодавачот да исплати под 6000, 7000 или 8000 денара. Не знам, тоа треба да се договара во таа работна група на законот и да ги следува работниците и од приватниот и од јавниот сектор. Вака џабе ќе пријавуваме секоја година. Тоа е дефинирано во општиот колективен договор, подпишано од страна на Организација на работодавачи на Македонија, Сојуз на синдикати на Македонија, си го донеле тој штетен договор и еве сега ние ќе ги трпиме последиците, ние работниците. Од кои сектори се фирмите за кои има најмногу пријави по основ на неисплатено К15? Секако во текстилната, кожарската, челарската индустрија, меѓутоа овде имаме веќе и останати некои приватни сектори, дури имаме и некои здравствени установи, приватни здравствени установи, автошколи, карго услуги, угостителски дејности, продавници и слично. Значи, приватен сектор, најнормално, меѓутоа некои 80% од пријавите се текстил, кожа, чеви. Значи, таму каде што и највише делуваме или да речем ние како од Штип, источниот регион, тука е таа индустрија која што долги години не ли знаеме како и што се случува. Добро. 16 пријави се за исплата на средства во висина од 100 до 500 денари по основ на К15. Ваквите минимални исплати се предвидени во законските решенија за фирмите кои ќе пријават дека работат со загуба. Но вие сметате дека тоа е злоупотреба и се манипулира. Дали е тоа возможно да се манипулира? Па возможно е, зошто не би било. Например, моментално не е прецизирано дали е финансиска загуба, значи инвестиција. Ние имавме пред две години еден случај кај што работодавач си купи нов туарек, работниците им исплати 3000 денара тогаш К15,
и они си го пријавуваат тоа, ќе си купат нова кола, ќе си го подноват личниот возен парк и тоа го пријавуваат како некој вид на инвестиција, загуба, што ја знам. Вие не може, ако имате инвестиции, вие да го пријавите тоа како загуба. Тука треба да се дефинираат многу работи и се надевам, повторно ќе речам. Во законот за работни односи мора да се предвиде најнизок износ. Бидејќи не можеме да ги чекаме Сојузот на синдикатите на Македонија да седнат да договорат ново вакво штетно решение. Затоа нека си има минимален износ. Пак ќе речам 6, 7, 8 илјади денара, сметам дека е во ред доколку фирмата работи навистина во финансиски потешкоди. Што во голем дел не е баш така. Јас разбирам дека лани во време на корона кризата имаше потешкоти, меѓутоа еве сега дури и тие компании кои што има во текот на минатата година потешкоти и државниот буџет излезе во пресред, нели им се дава и субвенционирање на плати, се даваше секаква помош, која што пак ќе кажам, па и таа беше злоупотребена и затоа треба сега да се стои стрикно во законот. Што значи економски потешкоти, да се дефинира тоа од страна на лица од УЈП, да видиме кој е најнизок износ и да важи и за тиот приватен, и за тиот јавен. Бидејќи моментално не важи за тиот јавен. Со оглед на економската и енергетската криза која што ги зафати сите земји во светот, секако и Македонија, предходната влада најави дека од 1 јануари минималната плата ќе изнесува 18.000 денари, потоа беше одлучено за ова да се да решава новиот владен состав заедно со синдикатите и работодавачите. Така. Пред неколку дена министерот Бектеши соопшти дека решение за зголемување на минималната плата може да се очекува кон крајот на првиот квартал. Новата влада исто така вети дека до крајот на незиниот мандат 2024 година минималната плата ќе изнесува 20.000 денари. Како вие гледате на сите овие ветувања? Па вака, ако министерот може да ги замрзне цените, т.е. не да ги замрзне, туку да ги врати пред зголемувањето, и ако може нафтените деривати да ги намали пред зголемувањето, онда нема потреба од покачување на минимална плата. Се додека цените вртоглаво растат и знаеме дека има уште некои колку дена до крајот на месецот каде што се замрзнати цени, предходно покачени, пазете, предходно покачени. Не во моментот кога биле по-ниски прехранбени продукти, нафта и деривати и слично. Че не е возможно вие со лукави сметки моментални за струја. Читаме на социјалните мрежи, контактираме со луѓе, знаеме лукави се сега сметките за струја. Така да ако министерот смета дека со минималец од 15.000 денара може едно 4 члено семејство да издржи, јас би го поканила да дојде да види како изгледа тоа. Нека дојде во Источна Македонија, кај што текстилните работнички се оние кои што заработуваат парчелеп за цели фамилии, нека дојде, нека види како се живе и нека ми каже дека е во ред да нема никакво покачување. Меѓутоа и тоа не е доволно. Така, велите дека има фирми кои сега го кршат законот за минимална плата, да, и наместо прекршешна барате кривично гонење за, да, истите. Зошто сметате дека тоа би дало подобар резултат во спроведување на исплатата на минималната плата? Сметате ли дека паричните казни се можеби ниски? Прениски. Значи, може би, еве, ова влада моментална мислеше дека со намалувањето на нели оние казни од согласно закон за прекршоци, дека ако ги намали, тука ќе делува поефективно, нели, нема да бидат тукави глобите, за да не мора фирмите да имаат потешкоти и да се затвараат и слично. Меѓутоа, на крајот од денот гледаме дека имавме, тоест, еден пример каде што фирма на своите над 300 вработени исплати 2 денара плата. Се пиша казна, освен толку време чекање, опомени, решение, нели, согласно закон за инспекциски надзор, на крајот му беше предвидена глоба од 1000 евра, да, и ако ја платите во рок од 8 дена, фактички пакета на пола. И сега тој работувач повторно не мора да ги исплати платите, односно работниците можат нивните плати да ги побаруваат по судски пат. Тоа не е решение. И за тоа велеме, некоја фирма која го прави постојано ова, нека подигне самиот трудов инспекторат, ги има тие ингеренции, да покрене само иницијативно кривична постапка. Не можеме ние да ги наплакеме цело време платите, додатоците на плати преку судска постапка. А законот за инспекцијски надзор и законот за прекршоци, согласно моменталните казни, се пресмешни, значи тука нема никаков ефект вие кој ќе му пишете на некој работувач 200 евра казна. Така.
Така да сметам дека некои работи треба да бидат променети и да видат дали тие работодавачи кои што постојано го прават тоа, исплаќаат под минимална плата, каснат со месеци со плата, не исплаќаат придонеси од плата, повторно тука и буџетот, нели секако е оштетен бидејќи придонесите ова токму таму. И затоа велиме, нека има неколку вакви примери, па нека видат и останатите дали сакаат да се соочуваат, не знам, со финансиски истраги, истраги од управа за јавни приходи, да имаат разговори со основно јавно обвинителство, бидејќи моментално гледаме дека нема никаков ефект. Кога вчера се договаравме за денешниот разговор, рековте не сакате да го коментирате законот за неделен работен ден. Рековте очекувате, очекувано било истиот да биде оспорен пред Уставен суд. Зошто? Да, меѓутоа еве чудно некако дури Бранко Азевски, представникот на крупниот капитал во држава, чим се повлече мене тоа ми е уште по не знам, сериозно и во прашалници сум целата што тоа се има договорено на таа средба, па еден Бранко Азевски рече, мислам, на крајот разбра дека треба да го повлече она оспорување пред Уставен. Кога го иницировме, баш еве на денешен ден, бевме и на една трибина со тогашната министерка за труд и социјална политика Мила Царовска, кај што бевме договорени дека овој закон треба да важи апсолутно за сите, освен во необходни дејности. Во држава каде што немате реална евиденција на работно време, каде што имате вакви манипулации од К15 до исплата под минимална плата, вие не можете сега као еве флексибилност на пазар. Ставете неколку месеца да нема во недела, да не може да работат, да видиме дали ќе има ефект од тоа. На крајот од денот, евиденција на работно време, оно што му е потребен на македонскиот работник во приватниот сектор. Добро, мислите ли дека момента не може да се спроведи тоа на терен, бидејќи еве минатата недела поради непочитување на ова законско решение при инспекцијски надзор, беа утврдени прекршувања и им беа изречени санкции на 4 компании? Така, така. И ај сега да прашаме прво, дали има државен трудов инспекторат толку капацитет да биде цело време на терен? Дали на инспекторите од областа на трудот им е платена таквата работа? Е. Но сепак вие како... Да тргнем и од таму. Значи, овој закон, кога го иницировме ние како здружение, а не совесно синдикати што се кити со наши перија, значи, беше најмногу за оние од маркетите и од трговските центри. Токму тие од трговските центри, за нив се правеше измена дури у закон за трговија, за да можат да работат. Значи, тоа е притисок врз владата, за да работат. И на крајот видовме дека се иницираа измени во закон за работни односи и измени во закон за трговија. Значи, законот требаше да биде за маркетите, за моловите, трговските центри, така речени. Сега, моментално, джабек има глоби. Зошто да има глоби? Дајте или евиденција да ставиме за работно време, кое што нема да биде бришено од страна на работодавачите, каде што секој прекувремен час, секоја работа за празник ќе биде евидентирана, ама ќе биде и платена. Сега моментално ги ставија во неповолна положба супермаркетите, оние што се надвор од трговските центри, супермаркетите што се внатре во трговските центри. Мислам, кој е резонот за да се не знам, да се прави услуга на трговските центри едноставно. Добро, законот не е оно што ние го баравме, не е оно што ние го иницировме. Како иницијатори сметавме дека треба да бидеме до крај таму, не да бидеме тргнати во моментот кој ќе почнеме да се буниме за трговските центри, дека не треба да работат. Ние во корона кризата требаше да видиме некои, еве, не знам, да си земеме некои примери, дека еве не е необходно да купиме леп во недела, не е необходно да купиме кожни јакни во недела, меѓутоа некои работи едноставно не се менуваат. Така да очекував многу повише од владата, очекував да не паѓаат под притисок на бизнисот, на крупниот капитал, бидејќи на крајот од денот довербата ја добиваат од обичниот народ, од работниците, меѓутоа еве вака е како што е. За крај, решение на сите овие проблеми гледате во новиот закон за работни односи. Имате ли информации како течат работите там? Уф, не. Одамна се нема состаната групата. Можем да кажем уште од првата половина на минатата година. Не знам што се случува, освен ако повторно и од таму не сме тргнати, не знаеме за тоа. Како што беше, нели, со недоволен работен ден. Така да не знам, тоа на вистина ќе треба да го поставите ова прашање во Министерство за труд, во Сојуз на синдикати на Македонија, како нели под наводници најстариот, најрепрезентативен, најдобар синдикат.
кој што си донесе оваков колективен договор, кој што донесе, на крајот гледаме како тоа се носи. Ние искрено моментално немаме никаква информација, немаме дури искомуницирано официјално, формално со новата министерка со труд и социјала, така да се надевам дека и тоа ќе се случи, наместо нели да имаме препокување на социјални мрежи, да слушаме за некои злоупотреби на нели и на државни пари и на едно друго. Мислам дека треба да се состанеме и да видиме докаде е целата оваа постапка и со закон за работни односи и со К-15. Мислам дека е нефер цело време тоа да се провлекува со години. Има некои работи кои што мора да почнат да се почитуваат. 21 век сме, 2022 година. Срамота е да збориме за минимална плата, срамота е да збориме за К-15 во износ од 100 денара, срамота е да збориме дека работниците работат недално над 48 часа, а за тоа взимаат минималец или подминималец, то така лесно мине преку системот на УИЕП. Некои работи треба да почнат да се решаваат, а долго време веќе тапкаме во место. Кристина, јас ви благодарам за денешното вклучување во утрински брифинг. Ни истече времето предвидено за овој разговор. Ти благодарам уште еднаш за денешното. Благодарам и вам.